Центарот за развој на Источниот плански регион заедно со општините кои влегуваат во состав на регионот и годинава реализираа повеќе регионални проекти кои се финансирани од различни извори. Во овие проекти учествува и општината Кочани. Преку проектот финансиран од Програмата за развој на планските региони во 2015 година, општините Кочани и Пробиштип учествуваа во реализацијата на проектот Заштита на животната средина за одржлив развој на туризмот во спортско-рекреативниот и туристички центар Пониква на Осоговските планини, во вкупна вредност од 2 милиони и 252 илјади денари. Двете општини во овој проект учествуваа со кофинансирање од 6,5 на сто општината Пробиштип, односно 5 на сто општина Кочани. Општините од Источниот плански регион преку Програмата за развој на планските региони учествуваа со проектот за пристапност до туристички, историски, археолошки локалитети и знаменитости во регионот со цел создавање на интегрална туристичка понуда. Одобрените средства се во висина од 1 милион и 101 илјада денари, а учеството на општините е 11 на сто. Во овој проект општина Кочани учествува со локалитетот Добра вода кај село Оризари. Во проектот Мали проекти за општините од сливот на река Брегалница, зафатени од поплавите во јануари и февруари оваа година, општина Кочани со донација од 1 милион и 837 илјади денари учествуваше во санацијата и дислокацијата на десниот колектор во село Оризари, додека општина Зрновци работеше на рехабилитација на штетите направени од поплавите во басенот на река Брегалница во нивната општина. Во овој проект беше вклучена и општината Виница со рехабилитација на штетите настанати од поплавите во околината на река Брегалница во општина Виница.